Средношколците од земјава со фотоприказ на постер или едноминутно видео ќе се обидуваат да ги деконструираат пораките од медиумските содржини. Високата школа за новинарство и односи со јавноста го објави конкурсот за најдобар средношколски медиумски производ. Целта, велат од МИМ, е да се поттикне медиумската писменост кај младите и на креативен начин да покажат дека умеат да ги толкуваат понудените медиумски содржини. Треба да одберат информација, вест или промотивна кампања и да се обидат со свој оригинален и креативен труд во форма на постер, фотосторија или видео приказно, да од една минута да се обидат да деконструираат пораката на таа содржина што ја избрале. Зошто го правиме ова? Пред себе ќе сакаме да видиме како средношколците, учениците кои што се повеќе како млада популација се подложни на еден наплив на медиумски содржини кои што ги добиваат преку мобилни телефони, преку различни средства на комуникација и да видиме дали сите тие информации кои што допираат до нив знаат да ги протолкуваат, да ги евалуираат и да ги оценат. Начинот на аплицирање денеска им беше презентиран на учениците од Велешката гимназија. Право на учество имаат сите ученици од 1 до 4 година. Можат да работат сами или пак во групи, а можат да конкурираат и со повеќе изработени медиумски производи. Преку пишувањето на учениците, нели, нивното издавање на нивните текстови, излегување, нели, во печатот, ќе можат да ги искажат своите мислења, своите ставови, своите критички размислувања, некои факти, аргументи, докази, преку што, нели, ќе можат да биде и пошироката јавност запознаена со нивните засегања или проблеми што ги имаат во нивното секојдневно живење. За најдобрите средношколци обезбедени се и награди. Конкурсот е отворен до 23 март.